Срдечно и топло, расположени за нешто што одамна го немаа направено. Мијачката носија беше подготвена, но условот за нејзиното прикажување беше да биде облечена. На општо и огромно задоволство, таа почна да се реди парче по парче. Смилевската невеста полека си го добиваше комплетниот изглед. Оваа рачно изработена мијачка носија, наследувана од колено на колено, денес е скапоцено материјално културно наследство. Двете прекрасни баби уживаа во својата задача, потсетувајќи се на младоста со воздишки и емоции. Семејството на Даме Груев било целосно вклучено во илинденските активности. Честопати неговата родна куќа во Смилево била сардисана од Турците, а важните документи понекогаш го наоѓале патот до вистинските раце, скриени под пластовите на смилевската носија. За момент, времето како да застана со смилевската невеста, пред која се подаваше минатото врз ликот на сегашноста. Смилево одозгора, убаво и богато со спомени, го врежавме во сеќавањата и го поздравивме, завршувајќи ја со него нашата патеписна епопеја од Илинска до Илинден. Зајди, зајди, јасно сонце. Зајди, помрачи се.